Добре дојдовте во уште едно ново неделно видео, каде што ќе направиме анализа на тоа што се случува на пазарот, како се движи биткоин, како се движат алткоините и најважно од се, што очекувам да се случува понатаму. Детална анализа со сите точно објаснети стратегии и наши чекори кои ги преземаме. Имено, она што се случи овој месец, значи беше скок на биткоин некаде од $65,000 до $79,000. Значи во текот на еден месец, или ако измериме процентуално, тоа е некаде плюс минус околу 21%, 22%. Значи плюс минус околу 20%. И сега некако, после овој скок, значи сите некако станаа нели булиш дека влегуваме во нов циклус, дека биткоин ќе оди према нови врвови, но тука гледаме една негативна формација од која што биткоин се уште не излегол. Значи гледаме еден bear flag, каде што може да се упати повторно надоле и ако го пробиеме под овие граници, може да очекуваме биткоин да се спушти многу пониско. А најважно од се, она што е исто така очигледно е тоа што подсетува на bear маркетот во 2022. Пред да почнеме и да ги споредиме овие работи, сакам да ви укажам нешто за ова движење. Значи ние во нашата VIP група, како што може да видите тука, значи на 23 март, објавивме дека во април очекувам да има некоја си мини алткоин сезона. Значи според тој сетап кој се создаваше, очекуваме една мини алткоин сезона и ја видовме. Значи биткоин направи околу 20% раст, а имаше доста алткоини кои направија многу повеќе, по 30-40-50% раст во текот на овој месец. Ние го очекувавме тоа, но сега ќе ви објаснам што очекувам понатаму и зошто го очекувам тоа. Како што може да видиме тука, значи ако го споредиме ова движење, некаде стигнаме до еден врв од $109,000 во јануари 2025, кога започна Трамп со тарифите, паднаме на $75,000. Тоа е околу 40% пад. Чекај да измериме точно тука, плюс минус 32%. Значи 30% пад. И од $75,000 повторно стигнаме до еден нов врв од $126,000 пред да започне овој bear маркет. И ако се вратиме наназад на bear маркетот во 2022, може да забележиме едно слично движење. Значи имавме еден bull run на биткоин, кога стигнаме до $65,000, за да потоа падне до $30,000. Значи од 65 до $30,000, околу 50% пад и повторно стигнаме до нов врв од $69,000. Исто како што се случи овдека. Значи нов врв и тие $69,000 беа врвот за тој bull маркет во 2021 година и цела 2022 имаме еден длабок bear маркет. Но сакам да се осврнеме особено на овој дел овде. Значи почетокот на 2022 па се некаде до април. Особено овој значи месец, тоа е месец март тука до почетокот на април, кога имаме едно заживување на биткоин некаде од $37,000 до $48,000. Значи $11,000 скок за текот на еден месец и овде може да го видиме сега истото. Значи имаме влегување во bear маркет со врвот од 126, имаме длабоки падови на биткоин, од јануари па наваму имаме едно мало закрепнување и особено во овој месец, значи месец април, имаме скок од $65,000 па се до $79,000 или некаде околу 20% раст во текот на еден месец. Но внимавајте, што се случило од 2022. Значи со самото допирање на ова 200 moving average линија, со ова заживување, повторно се упатиме многу пониско, каде што биткоин го стигна дното некаде на $16,000 и од март натаму, од април, значи се до октомври, до крајот на годината речиси, имавме постепено едно опаѓање, еден надолен тренд и особено тука значи една консолидација пред повторно да тргнеме во bull маркет некаде од почетокот да речеме на 2023 година, па понатаму. И сега јас го очекувам тука истото. Значи може да го обележиме исто така овој дел, значи гледаме тука еден пад, еден bear flag, пробивање, повторно пад, повторно еден bear flag и сега се уште не сме излезени од оваа формација, а дури и да излеземе, очекувам некаде овде, дури да имаме ете и некој bull trap, една стапица, што може да се види, значи ова е 200 moving average,
како што може да видиме тука, значи со допирањето на таа линија го обележаме повторно, значи тој локален врв и повторно се упатиме надоле и овде може да се забележи истото. Значи од јануари па наваму едно постепено заживување, малку поагресивно, значи во текот на овој месец, со што се доближуваме, значи оваа линија се спушта надоле, ние одиме нагоре, со што се доближуваме за цената некаде околу 80 до 84.000 долари плюс минус, значи на 84 имаме и CME gap кој треба да се затвори и доколку сето тоа се случи, значи заедно да се совпаднат сите тие работи, преголема е веројатноста од тука да имаме одбивање и повторно опаѓање надоле уште еден агресивен пат, каде што мислам дека би било дното за овој циклус. Значи да ја видиме таа финална капитулација во зоната некаде околу 40 до 50.000 долари за биткоин. Значи тоа ќе ги повлече нормално и алткоините, ќе страдаат многу повеќе. Тоа ќе биде, значи, една капитулација за сите, пред повторно се да се ресетира и да почнеме еден нов циклус нагоре. Значи тоа може да трае во наредниве неколку месеци, затоа би препорачал особено внимание, значи во овој дел, затоа што се наоѓаме на најкритична зона. Сега, дали ова сигурно ќе се случи, од тука ќе видиме пат, тоа никој не може да го знае сигурно. Значи, ние не сме видовити, туку ова е само една техничка анализа, според тоа што ни го кажува, значи, овие формации, според индикаторите, според тоа што се случувало во претходните циклуси, има и можност да продолжиме нагоре, затоа што ако ја видиме, нели, ова, да речеме, формација, биткоин, значи тука од 126.000 долари трна во еден надолен тренд. Значи цело време, како што може забележиме, се движеше во овој канал, значи надолен тренд и тука гледаме пробивање. Значи гледаме пробивање на овој канал нагоре. Сега, дали тоа ќе биде навистина пробивање и ќе успееме да одиме, значи, дури и над ова 200 moving average линија, останува да видиме во наредниве денови или во наредниот месец, да кажеме, но јас мислам дека е многу, дури премногу веројатно ова да биде само еден bull trap, една стапица, каде што луѓето ќе влезат, нели, во FOMO, во еуфорија, ќе влезат повторно со големи инвестиции и големите играчи ќе си ја зема, нели, ќе ја соберат ликвидноста. Затоа најдобро нешто што може го препорачам во овие моменти е да бидете делумно изложени на пазарот, значи да имате инвестирано во тие проекти кои сте ги одбрале, во кои верувате на долг рок, но исто така да имате и еден одреден дел кеш на страна. Значи да не ви е цел капитал инвестиран натре, туку да имате кеш на страна за во случај, значи повторно се повтори истото сценарио, ако паднеме надоле, да имате кеш за да алоцирате, нели, да докупите на многу поевтини цени пред да започне следниот циклус. Затоа што доколку биткоин падне во оваа зона, тоа ќе ги здроби уште повеќе алткоините. Ќе може да се докупат на многу поевтини цени и нормално се направи многу поголем профит кога ќе почне новиот циклус кој би траел неколку години, како што се случуваше и претходно. Сега, што се однесува до дното, значи ова е едно старо, да речеме, малку постаро сценарио, постари, да речеме, цртежи кои ги ставав и зони, а сега ќе ги провериме малку и ќе ги апдейтираме. На weekly, како што може да видиме тука, значи за да имаме повторно влегување во bull market, внимавајте, повторно влегување во bull market за биткоин, значи тука мора да ја пробиеме оваа жолта линија, тоа е 50 moving average линијата, што се наоѓа некаде околу 96.000 долари. Се додека не излеземе над неа со потврда, не е bull market, значи технички се уште се наоѓаме во bear market, па дури да одиме до 96.000 долари, може да се одбиеме од неа и повторно се симнеме многу пониско. Но јас очекувам некаде тоа се случи во овој дел од 80 до 84.000 долари и да се упатиме пониско. Сега, што се однесува до дното, тоа го спомнав, дното очекувам да биде, значи, некаде околу 40 до 50.000 долари, но гледаме дека ова 200 moving average линија се искачува многу повисоко и се наоѓа на 60.000 долари. Значи претходно беше некаде на 56, 57, тука во овој дел кога ги цртав овие линии.
но гледаме со текот на времето се има искачено многу повисоко. Значи биткоин мора кога тогаш да ја ретестира ова 200 moving average линија, што значи дека минимално, барем минимално очекувам да се спушти до $60,000, значи да направи еден sweep на ова најниско дно кој го направи претходно, кога имаме еден агресивен пад со војните кога започна, или евентуално нешто пониско од неа. Значи дното би го очекувал, еве ова може да го апдейтираме тука, значи некаде од ова е пробивањето, само малку да го ставиме да видите точно. Океј, од тука имаме, ако има пробив наваму, значи од 44 па до $60,000. Значи ова е дното кое мислам дека би можело да се случи за биткоин. Значи следниот пат да биде некаде во овој дел, се да се ресетира и да почнеме во еден нов циклус нагоре. Како што кажав, ние ова алткоин сезона и ова движење на биткоин претходно во VIP групата веќе го најавиме за нашите членови. Ние не стоиме само да го гледаме пазарот, да го следиме пазарот. Туку од тоа што се случува, од тие анализи се обидуваме, значи да го извлечеме максимумот, да влеземе, да излеземе со инвестиции, да направиме многу подобри влезови, многу подобар просек и за наредниот bull run да имаме многу подобар профит на тој начин. Затоа на сите ви препорачал, доколку ви се од корист овие видеа, споделете ги со вашите пријатели, помогнете им и нив, нека ги видат овие информации, а доколку некој сака конкретни чекори, конкретни стратегии со конкретни зони на влез и на излез, би препорачал да не контактирате и да си влезете во VIP групата, додека се уште имате време и може да искористите оваа шанса на најдобри можни периоди, да кажеме сега, затоа што сега е време да се искористат тие шанси. Кога ќе трне bull run, кога се ќе скокне, тогаш да, има можност да се искористи. Но ако бидете пред време позиционирани, тогаш може да го искористите максимумот од секое едно движење. Се гледаме во некое наредно видео.